Spomenik je otkriven 1941. godine 1. decembra u čas velike bitke 1. decembra 1941. godine protiv okupatora talijanskog, čiji je u Pljevima bio, gdje je bio garnizon divizije. Pa sum humljeve, ne a ritam... Po mnogu zagubi uspeavme da ga uništi mene prijateljot. Važno ostana borbata od 1. dekembri 1941. godina po Plevlje Golema. Komandata na italijanskata divizija gimaše povlečeno svojite jedinici od rasturenite garnizoni Vofoča, Goražda, Limskata dolina i drugi. Tije bea koncentrirani tuka vo Plevlje i vo golema mera je olesnija borbata na partizanite. Poseben pridones dadoa borbite razvijeni na teritorijata na Srbija, koga okupatorot go napadna i Užice. Imao je preko 3600 boraca, od kojih jedan dobar dio nije imao oružje. Veličina ove bitke je u tome što je u periodu 1941. kada je fašistička armija napadala na Moskvu i dok je cijela Evropa bila u fašističkom mraku, ovdje je komunistička partija Jugoslavije. Nga forca tonaktu... Od našite sili tuka, vota noć grme atopovite. Одзивот на војната беше прифатен во сета наша околина. Тој во народните маси ја влеа до вербата за моќта на партизаните за борба против фашизмот кој беше толку јак. До вербата беше присутна и меѓу селаните, од кои во нашите редови стапија многу млади луѓе. Главна команда Црне, партизанска команда Црне Горе, prebacila se računajući da će moći izvršiti iznenada napad na garnizon. Međutim, okupator je uspio da otkrije partizanske snage u njihovim pripremama i da se pripremi za odbranu. Posebno je važno da se istakne deka po судирот на Црногорскиот одред голем број борци отидоа во редовите на нашата прва пролетерска бригада. Мислам дека тоа придонесе за проширување на војната и на братската соработка на трите граници, на Србија, Босна и Црна Гора, зашто само Плевалскиот крај, околината на Плевлје, даде 567 борци, од кои два батальона на третата пролетерска бригада од Санджак. Братске сарадње на овој тромеѓи измеѓу Босне, Србије и Црне Горе. Јер сам Пљевачки крај, Пљевачки срез дао је 567 бораца,
od kojih dva bataljona u 3. proleterskoj sandžačkoj brigadi. Palo je masa žrtava fašističkog terora, tako da je pljevački srez dao preko 2500 boraca i žrtava. Во темелот ти стојат черепот, окото и челото, и јуначкото лице. Поубава ти е насмевката од мајската мугра, поголема ти е силата од желбата и надежта. Во темелот ти стои черепот. Денес ведро ти е челото, топли се парковите, плоштадите и улиците. Јасна, силна и радосна е твојата песна. Зверовите се голтнаа себе си со се патот. Денес ведро ти е челото, во темелот ти стои черепот. Вака го пејува својот град младиот поет Слободан Бучинич, инспириран токму тука пред символот на овој величествен споменик, што со гордо стои на овој рид за да ги бакне мугрите на новите дни. Ова е една од многуте други песни посветени на ова место каде што денес е подигнат овој величествен споменик. Како што народот за време на војната ја даде својата крв за слободата на своето огниште, поетите го дадоа својот придонес со убавиот уметнички збор. Да слушнеме тогаш уште нешто од Јоко Кнежевиќ, борец и носител на партизанска споменица од 1941 година. Када вам говорим о овоме споменику, говорим и о важном моменту наше историје. И данас, када пишу историје, многи други народи и бацају лјагу на нашу партију о њено интернационализму, ово е најболји конкретан доказ колико је Тито и наша партија интернационална. Како се интернационалистички постављали у... Во борбата на 1. декември 1941 година падна голем број жртви од фашистичкиот терор. Околината на Плевле даде повеќе од 2500 борци и жртви на фашизмот. Првог децембра 1961 године
Кога зборувам за овој споменик, зборувам за еден многу важен момент од нашата историја. Во декември 1961 година, овој споменик го откри другарот Блаже Јовановиќ на големиот митинг на кој учествуваа огромна народна маса од овој крај и од цела Црна Гора. Семејствата на паднатите борци, чии коски лежат тука и по тој повод, тој зборуваше за важноста на борбата од овој крај и воопшто за народно-ослободителната војна во Југославија. Од тоа време, секоја година на 1. декември, за да се зачуваат традициите на Народно-ослободителната војна и во знак на благодарност на паднатите борци, тука се одржуваат големи историски часови. На оваа величествена манифестација, секогаш учествуваат голем број припадници на младата генерација, на младината. Го видовте Чичко Јоко и ги слушнавте неговите зборови. Неговото раскажување тука пред широките крилја на овој споменик што ти се чини дека допира до небото е историја. Тоа колку е горко, толку е и гордо. Раскажувањето го совладува гласот, тој нема сили да го продолжи. Тешко е да се открие сеќавањето. Но токму затоа, ваму секој ден, дури од сите краишта на Црна Гора и целава наша земја, доаѓаат младинци и младинки, многу посетители, тие што сакаат нашата најнова историја да ја доживеат, да ја допрат со очи, да ја запознаат со солзи. Но што можеме да му додадеме на раскажувањето на Чичко Јоко за споменикот во Плевље и за големите историски настани врзани за овие ридишта? Уште еден збор испишан на страниците на историјата за овој час на нашето прво патување до Плевље, до споменикот на Црногорскиот партизански одред, кој за време на операциите во Санџак имаше 3600 борци. На 1. декември 1941 година го нападна оградениот гарнизон на италијанската дивизија Постерија во Плевље. По еднодневна жестока борба, партизанските сили беа присилени да се повлечат. Во оваа борба загинаа 213, додека ранети беа 217 партизани. Во тоа време во градот дејствуваа организациите на Народно-ослободителното движење, додека најголемиот број граѓани од Плевље се наоѓаа во редовите на партизаните. И покрај окупаторскиот терор, кој посебно беше жесток по повлекувањето на главните партизански сили од Санџак, кон средината на 1942 година, активноста на Народното ослободително движење во Плевље не престана никогаш. По капитулацијата на Италија на 22. декември 1943 година, единиците на Југословенската народно-ослободителна војска го ослободија градот, кој до 5. декември 1943 година беше центар на народно-ослободителното движење во Санџак. Од тогаш, па се до дефинитивното ослободување, 18. ноември 1944 година, градот Плевље беше големо поприште. Од еднодневниот престој во Плевље и по разговорот со борецот Јоко и многу други, по сето тоа доживување, во нашите срца, впрочем, така како што беа изделани во гранитот, ни останаа во сеќавање следниве зборови. Крај величествеността на вашето жртвување, крај вашиот огнен јуриш, ние ги развиваме борбените знамиња и велиме «Вечна им слава на другарите».